Иднината и развојот на провиштип може да му ги донесат само кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ, кажа во своето обраќање кандидатот за градоначелник Маријан Миленковски. Земете ги и работите во ваши раце. Вие имате избор, а ние имаме план, визија, знаење, најважно, имаме голема мотивација за работа, за напредок. Нови избори влегов со чисто срце и совест. Затоа ја барам вашата доверба. Ви ветувам многу работа и конкретни проекти, подобар стандард и можност за секого. Нештата мора да се менуваат. Затоа ве повикувам сите да се обединиме и во недела да порачаме дека нашата генерација гледа шансата за промени, за нови можности.